Екипата на Брегалница на Градски во Штип беше подобар противник во првото полувреме и дојде до победа против тимот на Каменица САС, изразена со резултат 2:0. Штипските плави до победата дојдоа со двата гола кои беа постигнати токму во првиот дел. Брегалница во водство од 1:0 дојде со голот што го постигна Ристе Наумов во 10-та минута. На 2:0 за Брегалница зголеми Ристе Темелков со голот што го постигна во 26-та минута. Во вториот дел, гостите од Македонска Каменица беа подобри и на два пати ја погодија стативата. Еве ги комплетните резултати од ова 13-то коло. Брегалница Каменица САС 2:0. Осогово Беласица 0:0. Борец Кожух 2:0 и победа во Ландово Тиквеш 1:3. Табела. Беласица е на првото место со 30 бодови, второ место Борец 26, трето место Брегалница 25, следува Кожух на четвртото место со 22. Тиквеш и Платковица на петтото и шестото место имаат идентични 18 бодови, исто како што победа во Ландово и Каменица САС на седмото и на осмото место имаат по 11 бодови. Последно девето место за екипата на Осогово со осум освоени бодови.